Меѓу народот позната е изреката. Почна жетвата на полињата, почнаа интервенциите на пожарната. Високите температури се потенцијалната опасност од пожари на отворено, знаејќи дека мало невнимание може да донесе катастрофални последици, што по природата, но некогаш може и луѓе и имот да настрадаат. Од евентуални пожари не се иземаат во овој период, ниту пак индивидуалните и станбени објекти, доколку не се внимава. Во летен период опасност представува и системите за ладење, например, овде што се калорифери или системи за ладење што ги имаме, дали тоа што обично граѓаните ги пушта нонстоп да работе, кој што исто така представува една опасност, значи не сме ни едно тело, ни едно електрично тело да состои да работа да не е во присуство. Многу пати вие домакинките, мислам сега малце алпа и дежерски пол, правите тој, ќе се пушни, се пушите машината за перење и одите на салмараде. Мислам, кое што е страшно лошна работа. Значи, грејното тело се употребува, треба да се употреби во присуство на човек и овие сите скутери полночи, молночи, кои што ние во секојдневниот живот не бадеме многу сметка, мислејќи дека не е ништо, а знаете дека... Значи, се е тоа, секој едно грејно тело, секој еден електрична инсталација кој ше е под напон, кој ше е потенцијална опасност за настанување на пожари. Ако не сте знаеле и не сте биле свесни, сега научивте како да внимавате, на што да посветите внимание, бидејќи како што е познато, огнот е добар слуга, но лош господар.